она што сите нас не собра тука е револтот на она што се случи. И сите од нас, претпоставувам, сме бесни за она што претпоставуваме дека се случи, а тоа е дил помеѓу корумпираните елити кои подразбираат, меѓу другото, овозможување на бившиот премиер и голем криминалец Никола Груевски да избега од земјата. И ние не се боревме против тоа. Не се боревме за луѓе да седнат на фотељи, а правдата да не биде исполнета. Затоа мора да се понесе одговорност. Така е. Така е. Значи, она што треба да се направи е некој да сноси одговорност. Без разлика дали тоа се случува во обвинителство, без разлика дали е во судството или во МВР, некој мора да сноси одговорност. Министерот Спасовски, дури и да нема политичка одговорност, а има, но и да нема политичка одговорност, има морална одговорност да си поднесе оставка, бидејќи дозволија да избегаат, бидејќи една од двете варијанти е или се неспособни да го задржат во земјата човек кој е осуден на затворска казна, или му овозможиле да избега од државата. Поради тоа, министерот Спасовски, поради морална одговорност, мора да поднесе оставка. Ако не поднесе оставка, тоа значи дека владата стои зад него. А зошто владата би стоела зад него, ако ова не е договорено? Значи, ако владата стои зад него, тогаш ќе каже јасно и гласно на македонската јавност, на македонските граѓани, дека тие ова го имаат договорено. За нив фотељата, за него слободата. Така што, исто така, втора работа, мора да бараме Мијалков да заврши во притвор, бидејќи како тоа само Миле Јанакиевски завршил во притвор, имало опасност да избега, а Мијалков немало опасност да избега. Ова е трето бегство. Така што мора да бидат пикнати затвор, мора на јавноста да и биде дадено експлицитно до знаење дека Мијалков не е останат на слобода поради уставните измени што ги тераат. Бидејќи ако го остават на слобода, при ситуација кај што Миле Јанакиевски го пикнаа во притвор, тогаш ќе значи дека едниот е на слобода, Мијалков, само заради нивните планови. Вака не се оди во Европска Унија. Значи, во Македонија мора да има владеење на правото, мора да има почитување на одговорноста на лицата кои се на политички функции. Затоа ќе повторам, мое мислење како граѓанин на оваа земја, прва работа, поднесување на оставка на министерот Спасовски поради морална одговорност. И второ, ставање во притвор на Мијалков исто така.